Здраво на сите, мајки, баби, тетки, здраво дечиња, здраво на драгите до мраз. Здраво, здраво, здраво. Особено чест ми е денеска што сме сите весели, сите насмеани овој ден, како и секој нареден да ни биде весел, среќен, да бидеме здрави и живи. Традиционално секоја година Ротари клубот Пилимугри се грижат за децата, за нивните насмевки, за нивната среќа, за нивната радост. Тука се нашите домаќини оваа година од Игротека Плеј, кои се добри домаќини и топло не пречекаа овој ден и сакаме навистина да биде за сите прекрасен. Сега Трајанчо? Да им дадеме на младите батковци, овие се младите батковци од Ротари клубот Бели Мугри, кои веќе 8 години се грижат за сите вас. Добар ден на сите, особена чест и задоволство ми е да присуствуваме и да бидеме иницијатори на еден ваков убав настан, кој нашиот клуб традиционално веќе 8 години го организира, а тоа го правиме сѐ со цел за да ја видиме насмевката на сите, бидејќи сите заслужуваат да имаат едно подобро утро и една многу убава и среќна Нова година. Ви честитам, многу голема благодарност исто и до Игротеката Плеј, која оваа година не поддржа и се уклучи во нашата иницијатива. Многу голем поздрав до Игротеката и се надевам дека уште многу, многу години ќе ги усреќуваме децата и ќе има нонстоп насмевки на нивните лица. Благодарам. Нормално, ништо без Дедо Мраз. Без Дедо Мраз ништо, секоја година. Јас сум необичниот Дедо Мраз. Јас сум веселиот, повеселиот и највеселиот Дедо Мраз. Се прашувате зошто? Затоа што идам кај весели дечиња. Дечиња мои мили, слушнете и послушајте ја сега мојата новогодишна бајка. Дојдете сите од оваа страна и бидете тивки. Од таму, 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 таму. Ете така. Сега ќе ви ја кажам новогодишната бајка, што не ја кажала ниту вашата родена мајка. Пред неколку дена, одејќи по улица, сретнав едно декле, мало, мило, беше многу драго, но беше тажно. Се запрашав јас: „Зошто си тажно, декле мое мило?“ Тоа мене ми вели: „Не е важно.“ Ма како не е важно? За веселиот Дедо Мраз е многу важно, ниту едно дете не смее да биде тажно. Па го прашав: „Дали не го доби подарокот што ти го испратив јас?“ А тоа дете во истиот час ми вели на силен глас: „Оваа година, весел Дедо Мразо, јас не сакам подарок за мене, сакам за мама и тато.“ Па се запрашав јас: „Како? Како е можно дете да не сака подарок за него, туку за мама и тато?“ Па му велам: „Твоите мама и тато имаат премногу пари, можат да си купат сѐ што ќе посакаат. Што е тоа што не можат да го купат?“ А тоа дете тажно ми рече во тој час: „Да, весел Дедо Мразо, тие имаат навистина многу пари, немаат пари да си купат време да ми го посветат мене.“ Дури тогаш сфатив јас, веселиот Дедо Мраз. Најскапоцениот подарок што родителот ќе го подари на детето е времето. Времето посветено со тебе, со тебе, со мене, со сите вас, со сите нас. Да играме, да пееме, да се смееме и да се веселиме. И затоа мене ме викаат веселиот Дедо Мраз, затоа што сум јас само со весели дечиња. И ова не го велам често. Во срцето мое има место за секое дете чесно. Од среќа срцето да ми пее, лицето секој ден да се смее. Од душата љубов да ми блика, тоа да биде вашата секојдневна слика. Ви посакувам јас, веселиот Дедо Мраз. Хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо-хо! Аплауз! Ајде брзо аплауз! Браво, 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 дечиња! Кога сте вие весели, јас сум уште повесел. А вашите родители најсреќни што се тука со вас, што сте и вие среќни. Така ли? Така, чича, мича, готова прича. А сега општенародно веселје.